Десетици тони бостани денеска останаа непродадени на пазарот во Колешино. Производителите со часови чекаа купувачи на своето производство, но повеќето ги вратија назад. Слаб е интересот на трговците за струмичките лубеници. Градинарите велат дека едва и го обрале половина од вкупниот род, но нема интерес за да се продаде. Во денара, денар и пол, денар, кој как може. Нема откуп, нема трговци. Идат тука ја нашите со застави. На кутура, 4 тона за 3 дарки, за 4. Така. Уште колку има бостан полни? Нема, до недела, ки истече бостанот. Сонце стои од болест, при свој. Това. Да бе однесем на нивот да види цели ниви жетава лубеници, катастрофа во поволите. Нема шо, ако не пошел за 2-3 дена, нема шо, завршене бостано. 50% скапано нивот. Колку имате засадено? Јасле, 25 декари имам да засадено. Заедно со брат ми намалих од лани, нели вика, мај се викат, многу голема количина било, намали имам, не е било ни това де. Човеци што си мали по 10-15 декара, имат по 5 декара, па не вреде. Некој има 3 декара, па нема на кој да продаде. Откупувачите информираат дека понудата во овој момент е поголема од побарувачката и затоа се соочуваат со вишоци на пазарот. Министерот за земјоделство рече дека ја следат состојбата и ако има потреба ќе излезат со конкретни мерки за надминување на проблемот. Па недела еве веќе разговараме и за останатите проблеми со кои што ќе се соочи ќе се соочат земјоделците во Струмичко и како во секој еден случај минатата година ние ќе стоиме на располагање да ги имаме во преглед сите анализи, сите податоци и ќе носиме соодветни мерки. Важно е што ја следиме состојбата. Површините под Бостан во подбеласичкиот регион постојано се намалуваат. Од година во година се помалку Бостан се сади на струмичките ниви. Една од причините е масовното иселување на населението во западноевропските држави, а втората – несигурниот пласман. Значи,